До 25 јануари општините од пограничните региони имаат можност да аплицираат со проекти на повикот од ИПА програмата за прекогранична соработка. Делчево ќе аплицира со два проекти во партнерство со општина Благоевград и за средства од 400.000 евра. Со првиот ќе ги превенира поплавите, а со вториот ќе штеди енергија на уличното осветлување. Во оваа мерка општина Делчево предвидува регулација на речното корито со должина некаде од околу 190 метри, во зависност од пресметката која што ќе добиеме во финалниот проект, технички проект. А општина Благоевград планира, значи, зајакнување на мостовите и дел регулација на реката Бистрица во Благоевград. Од проектот со замена на светилките со лед светилки се планира заштеда на средства до 70%. Имаме предвидено набавка на опрема на самите светилки и еден дел меки мерки каде што ќе ги зајакнеме капацитетите на институциите и на населението во делот на енергетската ефикасност. Сепак, од општина Делчево како приоритетен проект за реализација за оваа година ја најавуваат изградбата на нов зелен пазар, проект за кого долго време има техничка документација и најавуван во сите предизборни програми. Сега надежите на општината се дека овој проект има шанса за реализација со поддршка од Агенцијата за рурален развој. Сите заинтересирани граѓани кои што имаат интерес да направат увид во истата, значи, ние сме секојдневно на располагање и можеме да ја ставиме на располагање на сите заинтересирани сограѓани. Тоа предвидува изградба на зелен пазар, отворен и затворен зелен пазар и мини трговски центар каде што има предвидено повеќе содржини, како што се бутици, автоперални, дискотеки, паркинг и сите содржини кои што ги има еден поголем комплекс. Вкупниот проект е со вредност од 2,6 милиони денари. Мерките пропишани од владата предвидуваат обезбедување на средства во висина од 50%, а останатите Делчево планира да ги обезбеди со јавно-приватно партнерство.